Дел од партиите по изборите поднесоа неколку приговори до ДИК, а ние ви го издвојуваме приговорот на БЕСА. Партијата БЕСА во својот приговор на изборни нерегуларности посочи дека гласачките места немале ножици за сечење на ливчињата. Низ дебатата во ДИК беа посочени низ аргументи со кои се бараше утврдување на вистиноста, но во недостиг на материјални докази овој приговор беше отфрлен. Вчерашни, трагајќи по информацијата, утврди дека ДИК има направено пропуст при одлучувањето. Според фотографиите и видеозаписите со кои располага нашата редакција и повеќе од евидентно е дека на избирачките места недостигале ножици, бидејќи со нив масовно се сечеа ленти за време на предизборната кампања.